Куќи и станови се најчестите објекти каде се вршени тешките кражби изминатата година во Тетовско. По нив се моторните возила и продавниците. Според полицијата, лани регистрирани се 548 тешки и 155 други видови кражби. Во шесте месеци од годинава пак, вкупниот број кражби на ова подрачје изнесува 322. Златен накит, пари, технички производи се најчестиот предизвик за крадците. Во голем број од кражбите, крадците го искористиле невниманието на сопствениците кои претходно не ги заклучиле вратите или ги оставиле незатворени прозорците во приземјето, бањите, балконите и слично, со што во значителна мерка им ја олесниле работата на провалниците. Имало и случаи кога провалниците ги кршеле цилиндер бравите на влезните врати и непречено ја извршувале кражбата. СВР Тетово веќе неколку години им укажува на граѓаните за потребата од заштита на домовите при подолго отсуство. Алармни уреди или депонирање на скапоценостите во сефови се превентивните мерки кои до граѓаните ги упатува полицијата.